Имавме долго лето во кое и ние како организација и граѓанките и граѓаните на Република Македонија беа ставени во ситуација да очекуваат, да исчекуваат решенија од тешката политичка криза во која се најде земјата. Благодарение на интервенцијата дипломатска на меѓународната заедница, меѓутоа и на домашните на домашната јавност, четворицата лидери седна на преговарачка маса, тие преговори се уште траат. Тие преговори се зад затворени врати, но секако дека останатиот дел од јавноста, експертска, граѓанската и сите останати засегнати страни во земјата, можат и повикани се да дадат свој придонес, свој конструктивен придонес во решавање на битните проблеми во Република Македонија кои се однесуваат на политичкиот процес, меѓутоа најмногу од се на изборниот процес и на предстојните избори во 2016 година. Ние во текот на летото, како и многу други граѓански организации, упативме многу апели, направивме повеќе анализи, повеќе коментари и направивме голем број препораки со кои се обидовме да придонесеме кон тој процес. Овој настан е дел од тоа. Се разбира, овој настан е само уште еден придонес, уште еден обид во сета низа од напори да го нормализираме општеството во Република Македонија. Ова го правиме денеска во рамките на еден проект кој трае подолго време, уште од јануари, кој се вика Моето гласачко право, и кој го подпомага програмата за граѓанско општество на УСАИД, имплементирана од Фондацијата Отворено општество Македонија. Денеска би сакал да работиме во овие два часа на оваа тема со нашите уважени гости од Хрватска. Пред се, ГОНГ е организација со која соработуваме, која донесе експертиза, која донесе многу знаење и многу препораки во нашата организација со која работевме во текот на викендот и пред тоа, се разбира, ке продолжиме и понатаму. Господин Драган Зелич од таа страна е представник од ГОНГ, додека господја Александра Јозич Иликович е представничка на Хрватската влада на некој начин, односно е советничка во Министерството за управа на Република Хрватска. Тука е со нас и професорот, универзитетскиот професор Љубомир Фрчковски, кој ќе ја даде перспективата од македонска страна за изборите, за изборните искуства, за тоа што се случува и што би требало се случи.